Македонија ја освои првата позиција во Д групата од Лига на нации и обезбеди плейоф за пласман на Европското правенство. Нашата репрезентација со триумф ја заврши групната фаза од УЕФА Лигата на нации, откако со 4:0 го победи тимот на Гибралтар. Македонија целосно доминираше во надпреварот на националната арена и сосема заслужено се радуваше на нова победа во надпреварувањето на УЕФА. Во 27-та фантастичен погодок на Барди, нашиот репрезентативец најпрво се ослободи од еден противнички игра и прекрасно стрелаше за водство од 1:0. Во 67-та минута, Несторовски реализираше со глава во мрежата на Гибралтар, после асистенцијата на Ристевски за 2:0. Во 80-та минута за 3:0 стрелаше Велковски, а во судиското продолжение печат на средбата стави Трајковски за 4:0. Фудбалската федерација на Македонија ќе подели премија од 500.000 евра како парична награда за фудбалерите и стручниот штаб за освоеното прво место во групата. Во првиот состав на средбата со Гибралтар настапи и Штипјанецот Боба Николов.